Најмалку пет кандидати за градоначалник има на декемвриските избори во Штип. Освен главните СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, кон истата цел ќе тргнат Интегра, ГДУ, многу веројатно Левица и потенцијалниот независниот кандидат Трајче Митев, кој веќе собира потписи за поддршка. Како независен кандидат се кандидирав ради тоа што мислам дека ги исполнуват и условите, а тоа е човек со слободна мисла, слободни идеи и можам многу да придонесам за градот Штип, бидејќи имам визијата за градот Штип. Кампањата е почната од 13.10, ќе трае до 26.10 и собирањето на потписите е во Државната изборна комисија, канцеларијата Општина Штип. Најавеното учество од пред десетина дена денес го потврдија и од Интегра, која на последните парламентарни избори во Штип собра 353 гласови. Можам слободно да кажам дека Интегра работи на самостоен настап со кандидат за градоначалник. Според партиски извори, во натпреварот се очекува да влезат Граѓанско-демократската унија и Левица, а партијата на Ванчо Шехтански, ТМРО, веќе го има и својот кандидат. Штипјани си го знаат. Зичар од групата Бумбари, семеен човек, млад човек. Очекуваме да Македонците и Штипјани да направат разлика. Овие 30 години се менуваа час едните, час другите. Очекуваме овој пат да изберат ново, да го изберат новото лице на Штип. Иако мали, овие партии можат да изненадат со освоените гласови, а СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ цената ќе ја платат подоцна. Помалите партии можат да имаат придобивка од тоа и тоа е легитимно. Политичките партии постојат и нивната цел е да добијат дел од власта. Така да, реално, во зависност какви се бројките на теренот, секако дека тие може од тоа да имаат придобивка, битна е умесноста нивна како тоа ќе го материализираат предизборно. Но СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ во овие избори влегуваат крајно изедначени, бидејќи разликата од парламентарните избори во јули е само 64 гласа за опозицијата. Ако се има во предвид дека сите овие партии заедно обезбедуваат повеќе од 2000 гласа, првиот заклучок е дека некому победата може да ја донесат токму тие. Од тука, калкулациите кои СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ ги прават со голем мотив, водат право во вториот круг, каде тие задолжително ќе се сретнат. Иако кампањата за изборите не е ниту почната, малите со големите веќе преговараат за по некое работно место и коалициски настап за идните локални избори, кои ќе се бираат и советници.